Интересот за пеливанството како спорт бележи голем интерес, особено во западниот дел на Македонија, а интересот за овој спорт се зголемува и во источниот дел на Македонија. Штипјанецот Дејан Митров, кој има основано свој пеливански клуб, за телевизија М-нет вели дека има идеја и цел да организира спортски настан за ваков спорт во Штип, бидејќи јавноста има интерес за овој спорт и сака одблизу да види за каков вид на спорт станува збор. Лично јас сум љубопитен и многу мои пријатели се љубопитни и имам една идеја и цел да организираме настап овде во Штип, бидејќи публиката сака да знае и да види одблизу за каков вид на спорт се работи. Интересот, посебно во западниот дел на Македонија, е многу голем и за нив тоа претставува спектакл од големи размери. Во истокот пеливанските игри се одржуваат во Радовиш, во радовишкото село Тополница, како и во неколку струмички села. Традиционалниот турнир кој се одржува во Тополница за оваа година, како што има информација, е предвиден на 15.8 да се одржи. Дополнително ќе бидете информирани доколку учествуваме и за нашето учество. И мислам дека освен Тополница се одржуваат во Радовиш и во Струмица во неколку села. Јас се радувам, бидејќи пеливанското борење зема се повеќе замав и се поголем број на млади луѓе кои сакаат да се занимаваат со овој спорт. Интересот за пеливанството е голем и кај младите, а овој спорт е близок спорт до борењето слободен стил. Тежно е слободно, нема некои ограничувања, но во нашето искуство најчесто, бидејќи е близок спорт до борењето слободен стил и од најмладите категории, веќе од пионери, нашите најмлади членови на боречкиот клуб земаат учество и навистина се воодушевени од самата публика, самиот начин на натпревари и вреднувањето на крајот од натпреварот. Овој месец ќе се одржат големите пеливански игри во радовишкото село Тополница.